Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе готвиме заедно со Катерина, готвач член на нашата веб страница. Таа ќе подготви еден од нејзините најпопуларни рецепти, кифли со фил бадеми. Најпрво да ги погледнеме состојките. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано Делиција округла тава од 26 см, Нутри Булет и статичен миксер. За подготовка на филот, прво измелете ги бадемите и измешајте ги со шеќерот, белката и румот. Во случај филот да е густ, разредете го со млеко. Помош на миксер, замесете го тестото. Прво изматете го крем сирењето со јајцата и жолчката, па додадете ги шеќерот, ванилиниот шеќер, пецивото, млекото, маслото, кората од лимон и прстофат сол. Додадете го и брашното и замесете меко тесто. Сукајте кора и поделете ја на делови. На секое парче ставете фил и завиткајте кифличка. Печете во загреана рерна на 180 степени околу 10 минути. Сервирајте ги и додека се топли наросете ги со шеќер во прав. Во зависност од вашиот вкус, румот во филот може да го изоставите или да го замените со екстракт од ванила. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели го.